Поделните вчерашни средби на партиските представници со амбасадорите на Европската унија и Соединетите американски држави, денеска нова средба во Пржино. Меѓу другото на средбата се разговарало за избирачкиот список и реформите во медиумите. Представникот на ДПА и Мералиу ја напушти средбата неколку часа пред сите без да ја образложи причината. Амбасадорот на Европската унија во Македонија Иво Орав по средбата изјави дека разговорите ќе продолжат на ниво на представниците на четирите политички партии. Разговорите ќе продолжат и се разбира дека зависи од одлуките на партиите како ќе продолжиме понатаму. Представниците на партиите се вратија во нивните штабови за консултација и ќе продолжиме утре. Подпредседателката на СДСМ Радмила Чекеринска рече дека прашањето за владата е веќе регулирано со договорот од Пржино. Ние цело време кажуваме дека условите се клучни и продолжуваме тоа да го бараме. Прашањето на влада е решено во пржинскиот договор, има и други идеи, ние бевме една од партиите која што ја споменува и ја номинира темата за некаква експертска влада. Да бидам искрена, до сега и во изминатава година бевме прилично осамени на таа позиција. Пратеникот на ДУИ Артан Груби по средбата рече: добро, добро, бидејќи разговараме, тоа е добро. И Мерали од ДПА и Никола Тодоров од ВМРО ДПМН е не беа расположени за изјави. Нова средба во Пржино е закажана за утре.